Повеќе од 6 милиони евра ќе добие општина Штип од вториот владин повик упатен до општините за проекти кои ќе бидат финансирани со пари од владата. Општина Штип започне со распишување на јавна набавка за реализација на 6 проекти со кои што аплициравме во вториот повик и станува збор за капитални проекти вредни повеќе од 6 милиони евра. Со кои проекти конкретно аплицираше општина Штип? Во рамки на овие капитални проекти е предвидено да се изгради модерен булеварски влез, практично продолжување на булеварот Гоце Делчев од Лукойл кон преселбата Три Чешми. Паралелно на ова аплициравме со поставување за прв пат на скада систем, односно контрола на загубите и на состојбата на водоводната мрежа на територија на општина Штип, имајќи во предвид дека јавното претпријатие ИСАР бележи повеќе од 60% на загуби на филтрирана чиста вода за пиење и проектите предвидуваат исто така да се изгради нова сообраќајница која што ќе ги поврзува средното општинско училиште Јанен Сандански и зградата на новата клиничка болница со нова сообраќајница која што ќе излегува кај кружниот тек во паркот Пролет. Еден од проектите исто така кој што би го издвоил е градбата и реставрацијата, конзервацијата на тврдината Исар на Акрополот со 3 куполи, целосно осветлување, конечно Штип да добие кале по примерот на калето во Охрид и калето во Скопје. Предвидено е со новите проекти да се изгради кружен тек на булеварот Партизанска, еднаш до зградата на некогашна дистрибуција Евана. Дополнително предвидено е изградба на парк до Бања Кежовица, долж коритото на река Брегалница, во површина од 20.000 метри квадратни, една зона за релаксација, рекреација, поврзувајќи ја со велосипедско-пешачката патека на река Брегалница. Реализацијата на овие проекти е предвидена да започне многу брзо. Станува збор за проекти кои што ќе го подобрат животот, начинот на функционирање, визуелно, функционално, ќе го изменат нашиот град и верувам дека некаде кон крајот на месец септември ќе започнат првите активности за изградба на сите овие напоменати проекти, имајќи во предвид дека веднаш по потпишувањето на договорите во текот на месец август ќе биде распишан повик за избор на најповолен понудувач. Претходно Штип учествуваше и во првиот владин повик на кој аплицираше со проектот Обиколница.